Високото образование е темел на македонскиот просперитет. Високото образование во Република Македонија во моментот не е приспособено на пазарот на трудот, па од тука висок процент на високо образувани кадри ја напуштаат земјата во потрага по работни места, вработување соодветно на нивното образование и подобро вреднување на нивниот труд во струката. Голем број студенти завршуваат на студиски програми од кои пазарот на труд е презаситен или воопшто нема потреба, а многу млади работат на работни позиции кои не одговараат на нивното ниво на образование или на нивните квалификации. Македонија во моментот нема рангиран универзитет на светските листи по квалитетот на образование. Сето ова е голема загуба за општеството, имајќи предвид дека образованието во Македонија е бесплатно. Затоа, владата на ВМРО-ДПМНЕ се обврзува да спроведе темелни реформи во високото образование, во континуирана тесна соработка со универзитетите во Македонија. За унапредување на високото образование, ВМРО-ДПМНЕ ги предлага следните проекти во областа на високото образование. Осовременување на наставничките факултети. Наставничката професија ќе ја направиме престижна професија која ќе ги опфаќа најдобрите студенти во Македонија и кои ќе обезбедуваат најкомпетентен кадар за продуцирање на квалитетни, вешти, креативни и модерни наставници. Предвидуваме значајно подобрување на компетенциите на идните наставници преку реформирање на студиската програма и условите за упис на овие факултети. ВМРО-ДПМНЕ ќе го реализира и проектот формирање и функционирање на Националниот совет за високо образование и научно истражување. Националниот совет всушност е предвиден со Законот за високо образование, но досега не функционира во пракса. Квалитетот на високото образование зависи од функционирањето на овие тела и без нивно квалитетно функционирање практично не може да се обезбеди квалитетно високо образование. Исто така се обврзуваме и на ревидирање на пропустите во Законот за високо образование. 3 години по спроведувањето на Законот за високо образование, во пракса се покажа дека тој е полн со недостатоци, неусогласености и решенија кои не нудат квалитет, напредок и додадена вредност за високото образование. Затоа предвидуваме во сеопфатна јавна дебата да преминеме кон прецизирање и коригирање на решенијата од законот. Проектот унапредување на студентскиот стандард е еден од најголемите по важност за студентите. ВМРО-ДПМНЕ се обврзува да го подобри студентскиот стандард преку ослободување од партиципација на студентите од семејства со лични примања, пониски од просекот во Македонија и на докажано талентираните и најдобрите студенти за студирање во Република Македонија. Предвидуваме и стипендии за наградување и мотивација на најдобрите студенти и вработување на 200 најдобри студенти кои завршиле до дипломски студии на државните универзитети во земјата. Исто така се обврзуваме на подобрување на стандардот на универзитетскиот кадар. Во моментов, вреднувањето на трудот на универзитетскиот кадар е релативно ниско во споредба со вреднувањето на истиот кадар во земјите во регионот. За таа цел, во следните години, ВМРО-ДПМНЕ ќе работи на подобрување на вреднувањето на трудот на универзитетскиот кадар и подобрување на неговиот стандард со најмалку 5% зголемување на платите годишно. За еден од суштинските проекти го сметаме и проектот за јакнати капацитети во високото образование според потребите на пазарот на трудот. За јакнувањето на капацитетите на единиците на државните универзитети во Република Македонија со наставен и технички кадар, по направена анализа на состојбата, интензивирање на процесот на адаптација и постојана евалуација на студиските програми според потребите на пазарот на трудот, како и уписна политика на студентите во согласност со потребите на пазарот на труд. Високото образование бара темелна и суштинска обнова. Да го започнеме тоа заедно на 15 јули.